Меѓународниот ден на доброволното младинско ангажирање, 1 април, кумановски акцијаши денеска го одбележаа со работна акција во дворното место на местната заедница Бедиње, каде што се наоѓа и клубот на волонтерите. На акцијашите ветераните во акцијата за чистење се приклучија и млади волонтери, средношколци, студенти, но и акцијаши од Здружението во Велес. Денешната активност е само почеток на реализацијата на предвидената програма за работа годинава, истакна претседателот на Здружението Јусуф Љатифи. Ден кој го одбележуваме на просторите на некогашна Југославија, апсолутно сите здруженија, значи некаде околу 70 здруженија, овој ден имаме активности. Акција на која учествуваат дваесетина акцијаши, ветерани, ученици, студенти. Така да тука имаме и гости од Велес. Тоа значи дека соработката со здруженијата акцијаши од другите градови е на одлично високо ниво. Па видите, апсолутно. Во Македонија имаме сојуз на акцијаши волонтери, некаде седум здруженија сме, но некако по некој природен пат Велес, Штип и Куманово имаме одлична соработка од првите денови на функционирањето. Генерално сите здруженија акцијаши минатата година и 2000 година заради мерките од пандемија реализиравме еден мал процент, некаде околу 20 процента. Имавме седум-осум акции, собирања. Оваа година се надеваме дека интензивно ќе почнеме со активности. Издружението на акцијаши од Велес започнало со спроведување на годишната програма, а по повод денешниот ден организирана е акција за чистење кај езерото Младост. Доктор Никола Нацев од Велес е хирург во пензија, но многу активен како член на Здружението на акцијаши, кој денеска заедно со двајца колеги ја поддржа акцијата во Куманово. Ние дојдовме тројца од Велес, Дуле, ќе ги речем по надимак, Дуле, Пенчо и докторот Нацев. Нашата соработка со Куманово е одлична и нашите акцијаши колеги денеска у Велес се на езерото, имаат исто работна акција на езерото Младост. Мислам дека време беше, покрај короната, која не стопира, ја слушав дека колегата не го имаат исполнето планот и ние не го имаме, али за тоа беше крива короната, крива, под наводници, бидејќи немаше услови. Сега, нареднава година, верувам дека ќе имаме многу акции. Веќе започнавме дел од акциите. Нашата соработка е секако одлична и верувам дека во иднина ќе имаме заеднички големи акции на ниво на државата. Се надевам. Ние направивме една акција во Србија, во Јужна Србија, во Нови Пазар. Од Македонија имаше од повеќе градови, од Велес, од Охрид, од Битола, од Куманово. Значи, таа акција беше успешна една недела. Беше договорена уште една таму двонеделна акција, меѓутоа короната, знаете што направи, и се надевам дека ќе се тргне оваа корона и веќе е тргната, на пат е, и нашите акции да бидат повидливи. Гледам јас и у Куманово и кај нас во Велес веќе млади имаме ние, млади акцијаши, доста, и тие се од ден на ден се поголем број и поголем. И се надевам дека и државата, не буквално државата, мислам општината, ќе помогне и веќе помага у некој дел. Така да нашиве друштва, здруженија, прераснат у нешто што ќе има корист цела држава на некој начин. Од кумановски акцијаши најавија дека од 15 април започнува обука, односно едукација на млади аниматори за еколошки работилници.